Првенствено очекувам убава позитивна енергија за промена во оваа земја. Очекувам убава македонска музика, многу македонски артисти. Очекувам насмеани лица. Очекувам една убава забава која не сме ја имале веќе подолго време. Па, ова мене ми е, мислам, втор или трет пат на Пивофест од неговото прво појавување, чинам. Така да, Пивофестот секогаш имал супер организација, секогаш било сѐ како што треба, и од технички и од организациски аспект јас сум задоволна. Тоа што ми е важно е луѓето да бидат среќни и сите да уживаме во еден прекрасен настан кој реално го заслужуваме, не само ние, туку и публиката. Авторска музика, последниот албум „Град за љубов“, кој излезе неодамна, и оние хитови кои публиката ги знае. Па, знам да се напијам пиво, иако во последно време не баш толку многу, меѓутоа вечерва секако дека ќе наздравам со пиво. Благодарност за поканата пред сѐ, благодарност за градот Прилеп, за организацијата, затоа што манифестацијава трае неколку години, како што знам, прв пат сум на овој настан, на Пивофест, и не можам сѐ уште да дадам некоја поконкретна изјава за настанот, за организација. Сега за сега све е океј, супер сме овдека сместени, имаме кај да се пресоблечеме, имаме вода, имаме простор и бината, како што гледам, целата организација вака тука у градов е супер сега за сега и мислам дека добро ќе помине целиот настан, како и секоја година, претпоставувам, претходно што проаѓал секој настан. Па сите песни вака што се така попознати од мене, некои понови, некои постари, меѓутоа ќе биде секако тоа добра атмосфера според мене, според Сиги, според диџеј K105, кои што ќе ме пратат на овој настан, како и сите настапи што сме заедно како екипа.